Вечерва тука се собравме со цел символично да го погребеме високото образование, со палење на свеќи пред собранието, кое што исто како и извршната власт остана глуво на нашите барања овој закон да се повлече и заедно да се вклучиме во изработка на сосема нов системски закон. Сметаме дека ова е израз на невидена дрскост, на непочитување на барањата на академската заедница, меѓутоа и на студентите кои во неколку наврати масовно излегоа на улиците со барање овој закон да биде повлечен. Како што напоменав, законодавната власт остана глува на овие наши барања и денеска си го изгласа законот. Остануваме доследни на тоа дека ќе продолжиме понатаму со борбата. За сите наши натамошни активности ќе бидете благовремено известени. Сега се чека на претседателот на државата, со кого нашите представници има средба пред некој ден, да не го потпише указот за прогласување на овој закон, односно да стави суспензивно вето. Со оваа прилика го охрабрувам уште еднаш претседателот на државата да го стори тоа и да застане за своите колеги професори и студенти.